Кам, Тинекс, Веро и Рептил се синџирите маркети кои меѓусебно договарале цени и кои биле фатени од Комисијата за заштита на конкуренцијата, објави Нетпрес. Увидот е извршен поради постоење на сомневање дека неколку синџири на маркети кои вршат трговија на мало со прехрамбени и непрехрамбени производи го прекршиле член 7 од Законот за заштита на конкуренцијата, кој забранува картели, односно забранува договори и усогласено однесување на две или повеќе претпријатија, а се со цел нарушување на конкуренцијата. Објави Комисијата за заштита на конкуренцијата. На страницата на социјалната мрежа Facebook на оваа државна институција е наведено: При контролата во службените простории на правните лица извршен е увид во службената документација и направен е и увид во средствата за електронска комуникација, при што се пронајдени докази дека истите донеле незаконита одлука која јавно ја објавиле преку средствата за јавно информирање. Како што се посочува, контролираните субјекти спротивно на Законот за заштита на конкуренцијата донеле забранета одлука, односно се договориле дека ќе делуваат усогласено и нема да набавуваат стоки од добавувачи кои ќе достават нови ценовници за нивните производи, поради што е поведена прекршочна постапка. Комисијата за заштита на конкуренцијата најавува нови контроли кај повеќе правни субјекти кои имаат свој удел во синџирот на снабдување со земјоделски и прехрамбени производи и ќе преземе најригорозни мерки и санкции. Казните во сите случаи се различни, но се движат до 20.000 евра од прекршок.